Од утре па се до недела и годинава по петти пат во Мариово во селото Манастир ќе се одржи аутдор фестивалот Мариово Off-Road Experience. Во недела на 29-ти во Мариово ќе се одржи уште една културна манифестација, Мариовско мегленски средби. Манифестацијата се одржува по 32-ри пат во манастирот Свети Илија кај селото Мелница. На средбите присуствуваат гости од цела Македонија, голем број културно-уметнички друштва, како и гости од соседна Грција, од егејскиот дел на Македонија, од областа Меглен. Со овие средби се негува фолклорното наследство на регионите и на нив присуствуваат граѓани од Прилеп и од Македонија, локалното население, како и бројни учесници во богатата културно-уметничка програма. Целта и значењето на одржувањето на средбите е зближувањето на народите од двата региона, Мариово и Меглен, средба на лица кои што се иселиле од регионот, како и остварување на културна размена од пошироки рамки. Со ова на некој начин вршиме промоција на овој, реков, еколошки најчист и најненаселен крај во Македонија. Вршиме промоција на македонската традиција и култура од овој крај и цела Македонија, како и промоција на Прилеп и Мариово како центар на екстремни спортови преку аутдор фестивалот. Со овие манифестации Мариово се промовира како атрактивна туристичка дестинација за сите љубители на природата и екстремните спортови, но и како атрактивна дестинација за сите почитувачи на нашата традиција, култура и фолклор. Освен на спортски, Мариово денеска беше центар и на културен план. По 32-ри пат се одржаа Мариовско-мегленските средби. Но, како и години наназад, мегленци од соседна Грција не дојдоа поради страв. Мариовците пак се сеќаваат како порано се гледале со своите роднини и пријатели од другата страна на границата. Е, доаѓале, ама на скришно, по скришен пат. Преминувале на места што не се дозволени. Доаѓале тие овде, ноќе иделе, ноќе се враќале во Грција, во тој дел од Грција. Исто и од Мариово оделе во Грција, во Меглен, и ноќе оделе, ноќе се враќале, да не ги забележи полицијата и да нема проблеми. Вршеле и трговија. Целта на здружението е да ги соедини мегленци и мариовци, да си помуабетат овде, да си поразговараат, да се потсетат на спомените во минатото и сегашноста. И не само тие, туку и нивните потомци да го наследат тоа. Со овие манифестации, Мариово се промовира како атрактивна туристичка дестинација за сите љубители на природата, екстремните спортови, но и за сите почитувачи на нашата традиција, култура и фолклор.